Локалната самоуправа на Кочани започна постапка за јавна набавка со која ќе се избира изведувач на градежните работи за реконструкција на седум улици во градот. Поради лошата состојба во која тие се наоѓаат, во програмата за уредување на градежното земјиште за оваа година предвидена е реконструкција на улиците Четврта македонска бригада во должина од 260 метри, два крака на улицата Маршал Тито од 210 метри, Илинденска од 250, Плачковица 190, Коста Рацин 220 и улицата 9 Мај со должина од 570 метри. Јавната набавка ќе се реализира со поедноставена отворена постапка, односно ќе се спроведе со користење на електронски средства преку електронскиот систем за јавна набавка, а ќе заврши со електронска аукција како последна фаза за доделување на договорот. Критериумот за избор е економскиот оператор што ќе понуди најповолна понуда. Доколку работите се одвиваат според планираната динамика и нема пречки при реализацијата на постапката, може да се очекува во текот на март да започнат градежните работи. Според планирањата на општина Кочани, во текот на 2020 година дополнително ќе се реконструираат и улиците Раде Кратовче на потегот од плоштадот до бавчалукот, Гошо Викентиев во близина на поранешен Колор, како и левиот крак на Тодосија Паунов, паралелно со веќе реконструираниот десен дел.